Само во текот на 2022 година преку проектот за самовработување се вработиле 2002 лица. Вака вели директорот на Агенцијата за вработување Беким Мурати, додавајќи дека со помошта од 5000 евра што ги добиваат младите, бизнисите што ги отвораат обстојуваат на пазарот, па дури и се развиваат. На витин 2022 кан шфридзуар мијете нга кјон мас е ветпунсимит, respektive që janë themeluar 1666 kompani. Mund të them që me mbi 98% të kompanive të cilën janë themeluar si rezultati grantit që ofron agjencioni për punësim, janë ekzistuese, mbijetojnë, ato edhe vazhdojnë të zhvillohen. Мурати додава дека само во 2022 година преку разните мерки кои ги нуди Агенцијата за вработување се опфатени околу 12.000 лица. Во правец на поддршка на младите, Мурати вели дека Северна Македонија е единствената држава во регионот која нуди гаранција за младите, мерка која помага тие да најдат работа. Са и паркет авансимит, респективиш мунциве то то риньве, Македонија е вериот што венди и ветам и цил нук е штантар и башкимит европијан че имплементон масан е гаранционит пар тарин. Чфар до то тот гаранционит пар тарин? Гаранционит пар тарин до то тот че што персон и ри дери на мошен 29 вечари и цили парачитет на ентин пар пунсим. Бренда 4 муаеве агенциони i ofron një punë konkrete apo një nga masat të cilat i implementon agjencioni për punësim. Инаку, поради големата заинтересираност, годишниот буџет за проектот за самовработување преку грантови ќе биде повисок околу 3 милиони евра од минатогодишниот буџет.